Вархеј со подценување кон македонската јавност. Дали во Софија глумеше агресивност кон бугарската политика? Не останува амбиентот на взаимната пречувствителност. Тешко ќе им биде на премиерите Ковачевски и Петков да се потпрат на европските вредности со почитување на народите и граѓаните. Наседнавме ли на ефтината провокација од Софија за клубот на Ванчо Михајлов? Неговата восочна фигура со години е во музеот во Скопје и Штипско. Историчари за Трилинг велат дека допрва ќе се рангира периодот и улогата на личностите од 20 век. Во македонско-бугарската матрица на испрепретеност е и познатиот писател и поет во двете држави, Венко Марковски. Документарниот филм за него што го направи Димера Тајковски беше повод за разговор со еден од неговите внуци, Вени Марковски. Вени Марковски сега живее и работи во Соединетите Американски држави. Го побарав и веднаш се огласи со првиот одговор, кој беше прилично искрен и спонтан. Како гледа на својот дедо Венко Марковски? За мене той е мой, защото е мой дядо. Но аз ви разбирам какво искате да кажете, тъй като в зависимост от това каква е политическата конюнктура, той е или наш, или техен. Същевременно неговата съдба е пряко свързана както с живота му преди Втората световна война, така и в живота му след Втората световна война. Той самия е писал как от българин идва в София и става македонец и как когато се връща обратно в Македония, съответно Югославия, пък бива съден като българин и изкарва 5 години в Голи оток заради това, че е имал някакви спорове с Тито. Но действително за мен този въпрос всъщност няма особено значение, тъй като аз съм бил свидетел на конференция в Скопие през 2014 година, как чух публично изразена благодарност към дядо ми за неговия принос за Македония и за македонската литература. Същевременно в България от време на време се появяват статии, в които от една страна той бива критикуван за част от поезията, която е писал, както и за политическите му възгледи, а от друга страна има статии, в които той бива хвален за поезията и за политическите му възгледи. Тоест, човекът е бил противоречива личност още като млад, така и като възрастен, така и години след смъртта му. Се уште останува мистерија зошто во еден период Венко Марковски се величеше, во сосема други години подоцна се оспоруваше. Мистерия не знам дали е, тъй като това, поне този въпрос е изяснен специално за отношението към него в Македония. По време на Втората световна война и преди нея той е величаван или нали, е издигнат на пиедестал като автора на първата книга на македонски език, публикувана изобщо, като автор на песни, партизански, стихове и така нататък. Но неговите проблеми започват в Македония или по-скоро в Югославия след 1944 година, когато той се обявява против сърбизирането на Македония. И това не се посреща добре в Белград и съответно животът му става доста тежък, след което става и невъзможен, заради което той напуска Югославия и отива в България. Што мислите, зошто денеска и во 21 век се уште одредени интелектуалци, политичари се обидуваат темата поврзана со Венко Марковски да я трнат настрана? Може би защото им е трудно да приемат, че е възможно един човек да не бъде само черно или в бяло. Няма да забравя преди няколко години, когато Гане Тодоровски даде една пресконференция в Скопие. Ако не се лъжа, на снимката, която видях в вестника, зад гърба му имаше портрет на Тито и беше в тази пресконференция той каза, отговаряйки на председателя на МАНО, ако не се лъжа, Страдалев беше тогава, който предложи да се реабилитира дядо ми Венко.
Тагане Тодоровски каза, че вярно, може би Венко Марковски е бил несправедливо осъден 56-та година на 5 години концлагер в Голи Оток, но въпреки това той щеше да бъде осъден години по-късно, когато написа "Кръвта вода не става", книга, в която я негира македонската нация. Аз тогава отговорих на господин Тодоровски с едно кратко писъмце в някои от македонските вестници, а съпругата на Венко, баба ми Филимена, отговори с по-дълъг отговор, че всъщност проблемът е, че само в една система човек може да бъде съден след като е починал. И това е комунистическата система, болшевишката система. Според мен, докато има хора, които живеят в миналото, в онази система, която съществуваше и в Югославия, независимо, че беше малко по-свободна, отколкото в България, както и, разбира се, докато има такива хора в България, ще бъде трудно да се направи обективна оценка на противоречиви личности, като Венко Марковски, които не се вписват в кълъфа, дали са черни, дали са бели. Кога зборувате за не може да се каже дека или е црно или е бело. Се наметнува прашањето дали Венко Марковски може да се лоцира кај македонската страна или повеќе припаѓа на бугарската страна. И дали може всушност Венко Марковски да биде сврзнат од ткиво меѓу двете држави од денешна временска дистанца? Може би от днешната е още рано. Минали са само 30 години. Много от хората, които са били автори на книги, статии, изказвания против Венко Марковски в Македония, са все още сред нас. И докато те са сред нас, те не могат да се отрекат от написаното и отказаното. Това изисква много сериозна гражданска смелост и позиция. Представете си, ако вие сте професор, който е изградил работата си върху отричането на една личност, как може да кажете "аз съм грешал", всъщност не може да бъде само отричан. И обратното, ако само сте го хвалили, също не може да кажете, че сте грешал и че трябва да бъде критикуван. Аз съм далеч от мисълта, че дядо ми не може да бъде критикуван или че трябва да бъде непременно само хвален. Но 30 години ми се струват рано от една страна, от друга страна не виждам толкова сериозна или не виждам много сериозни хора, които да си дават сметка за именно това, че той не може да бъде разглеждан само в черно или само в бяло. Има такива хора, но не са много. Например, в България един от тези историци, които гледат прагматично на нещата, е Стефан Дечев, който се изказва доста умерено по всякакви въпроси, свързани с българо-македонските отношения. Но в Македония, например, не мога да кажа такова име, просто не съм виждал някой, който да е подходил обективно към темата. Во однос на македонско-бугарските односи, како вие гледате на ова што денес се случува во однос на препукувањата меѓу двете соседни земји околу одредени историски настани личности? Значи, имам два отговора на въпроса. Един е сериозен, другия не толкова сериозен. По-майтапчийският, по-шеговитият отговор е, че Македония и България трябва да организират преговори в ООН, в Нью-Йорк, на които да се решат споровете, както на времето имаше подобни преговори с Гърция. И тъй като аз имам и македонско, и българско, и американско гражданство, могат да ме назначат едновременно и двете държави за преговарящ. И няма да има никакъв проблем да се разберем по всички въпроси между двете страни. Това е по-шеговития отговор. По-сериозният отговор е, че действително трябва да седнат и да се разделят нещата, тъй като има исторически проблеми, които не могат да бъдат решени от политиците, и има политически проблеми, които не могат да бъдат решени от историците. Обаче в двете страни има смесване на понятията и смесване на хората, които се занимават с тях. Мога да дам пример от близкото минало, когато главният говорещ по тази тема беше Божидар Димитров, директор на историческия музей, историк, но същевременно беше известно време и министър и се ползваше така с ухото на премиера на България. Значи, това е човек, който изказваше не исторически, даваше политически оценки на историята
и това не можеше по никакъв начин да допринесе за някакво нормално развитие на разговора между двете държави. Наистина е добре да се вслушваме повече или по-скоро не да се вслушваме, да даваме възможност на историците да се занимават с историческата част на отношенията между двете държави, а на политиците да се занимават с политическата. И разбира се, не трябва да забравяме, че и в България и в Македония темата за българо-македонските отношения се използва от определени политически партии с цел да си вдигнат рейтинга, да имат повече гласуващи за тях и така нататък. Това не е нещо, което е необичайно, по принцип не само за България и Македония, а и за много други балкански държави. Господин Марковски, благодарам за издвоеното време и посакувам убав ден. Благодаря, подобно. По изборите во Србија се уште не се знае со кого претседателот Вучич ќе коалицира за состав на идната влада. Какви се неговите релации со лидерот на социјалистите Дачич. Во српската метропола не може да се избере нов градоначелник. Таму резултатите беа речиси изедначени. Но факт е дека во белградските општини Вучич не делува супериорно. Ден по изборите во Белград ексклузивно интервју со Тома Фила, верен адвокат во Србија од македонско потекло. Во следните минути со него за руските разузнавачки пенетрации во Белград и Скопје, за криминално-политичкото подземје кај соседот, за неговите амбиции и во 8-та деценија да биде активен играч, не само пензионерски наблюдувач. Добродошли сте. Јас сум осетив по македонско прашање. Јас сум македонец со македонско државјанство. И бев едини човек кој беше председател на адвокатска комора Србија и Југославија со македонско државјанство. Имате 81 година. Така. Учествувавте на последните избори кои се одржаа тука во Србија, бевте дел од екипата Невица Дачич и социјалистите. Задоволни сте од изборниот резултат? Извънредно. И направивме резултат кој никој не веруваше, дури ни ние не веруваме. Да добиеме 100.000 појке гласови него пред 2 години во времето на бојкот, а во градот нас не проценуваја на 2,5-3%. Јас добив, од кога станав на чело на изборната трка за градоначелник, 7%. Господине Фила, и по овие председателски избори, по Вучич се чини дека политичката сцена останува непромената. И непромената е. Опозиција е разјединена. Тоа е едноставно као да е Вучич произвел таква опозиција. Тие не може да се сложат ни дали сија сонце или е темница. Тие се собрани скоце из коноса, па ни тие не знаат кои странки се кајде. Ево, затоа што сите избори беа против Вучич или за Вучич. Против Вучич и Дачич или за Вучич. Може ли да се направи паралела помеѓу влезот на НАТО во Србија и руската инвазија врз Украина? Па, може, наравно. Затоа ние осудивме зашто Русија нападна Украина. Исто тако, ние не се сложивме ни дека Крим треба да биде да се врати во Русија. Затоа што тоа истото би го имале на Косово. Ние не даваме дека Косово, не признаваме дека Косово е независна држава. Македонија признава, Црна Гора признава, сите признават, ние не. И уште 5 земји во Европска заедница. Грција, Шпанија и не знам кои се. Некои ќе речат прашањето за статусот на Косово е завршено, затворено. За нас не. За нас нема да биде, дури сум јас жив. И Социјалистичка партија Србија не може да биде. Тај филм нема да се дава. Како овие отворени прашања во регионот влијаат врз перспективата на Балканот? Овие отворите прашања за мене се економски прашања. Ако Европска заедница сака да ние држиме политика на Европска заедница, тогаш мора да не прими и нас
i Makedonija, i Albanija, i Crna Gora. Ako vlezime natre, togaš ke barat da igrame po nivnata svirka. Kako ke svirat, nije tako kak igram. Ali dosega da ni barat određeni uslovi, a da se određeno ponašanje, a ne sad kada ne primat, onda je to nemoguće. Nemoguća misija, što velim. Колку е точен впечатокот кај дел од јавноста дека руското влијание во Србија е огромно и дека интеграцијата, односно членството на Србија во Европската унија не, иако декларативно се залагаат за Европска унија, сепак не е меѓу приоритетите? Pa zato što se razočarani smo. Влијание на Русија je врзано за црква. Со црквата, православни народ. И сега, пошто се и украинци православни, и руси се православни, ние сме против интервенција на Русија. И ние осудивме зашто Русија напада Украина. Али да ставиме санкции, не. Колку може да успее ваквата политика на официјален Белград да кокетира и со истокот и со запад? Pa to Tadić napravi na 4 nodze, ali ovaj pat našата politika je interes na Srbiji. Ке видим. И да не биде војна. Zato što ние имавме та војна на Косово и не се заврши добро. Дали во ситуација кога Европската унија има одредени резерви кон интеграцијата на Западниот Балкан, Русија всушност сака да го искористи овој вакуум простор за поголемо геостратешко позиционирање во регионот? Не сум сигурен. Ова е многу мала земја Србија. И ти едино во Србија имат утици. И то е тешко да е то многу важно за Русија. Србија, во која владее подземјето, мафијата, убиството на Стамболич, Земунски клан, убиство на Джинџич, сега Белебук е актуелен. Добро, ти открија и немаме година и пол дена, немавме ни едно убиство. Сега имаш. Па добро, тој криминал постои секаде. Основни проблем е кај нас je prašenje na korupciju. To je suština, borba protiv korupcije, protiv organizovanog kriminala. Može li korupcija bez kriminala? Ne može. Ne može, pa zato je velim borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Organizovani kriminal je toga da mora da biti mešan političari. Inače je običan kriminal. Политиката го толерира Kriminal. криминалот и корупцијата. Имат заедно. Имат свој дел. To je najveći problem i тој проблем мора да се реши. Јас реков да бев градоначелник, то прво ќе биде све транспарентно, секој договор да видим. Ето, не другаче не може. Дали државите во регионот се заробеници на подземјето, на мафијата, на криминалот? Не знам, тоа е прејако многу. Јас лично мислам да ако е тоа 1%, 5, 6, 7%, не е страшно. То толку ќе биде криминал, да секогаш ќе биде. Ти луѓето се ќе бидат полакоми, да лесна зарада, да негде чапне нешто или така да украде. Дали во Србија на национализмот се одговара со национализам? Кај нас едино постои однос Хрвати и Срби и Албанци и Срби. А ово другото не. Ово другото е без везе. Не е то толку јако. Со маđарите, например, најдовме заеднички језик. Ево, маđарите поддржаваат влада. Све е во ред. Во последните неколку извештаи на меѓународните организации, Македонија се ставаше, се беше оквалификувана како хибриден режим, заробена држава. Добре, тоа уопште на Балкан. За влијанието на извршната врз судската власт. Прво, за целата балканска прича е иста прича. И во Србија, и во Македонија, и во Босна, и во Црна Гора, и кај сакаш.
Zato što prvo ti je ne saka da ne primat. To je osnovno. Pa ime tog se promeni. Od Makedonije na Severna Makedonija. I vetija da kak je počnat pregovori i ništa ne napred. Izmamije. Tako ne mama ti nas. Vo Srbiji. Ne uopšte važno o to. Ti je šovelo. Bitno je da li je taka ili ne je taka. Ako je taka, onda državata, vlasta mora da se promeni. Kako i kaj nas, ako je tako. Nije, pokušava me da nema. Da ne biti tako. Naprimer, vo vremeto na demokratska stranka, na vladavine na demokratska stranka, se vršena je reforma na pravosuđe koja beše pogrešna i krene rad se od tamo, a tije sudiji se od toga postavi. Какви реформи се потребни за македонското правосудство да се ослободи од влијанијата на политичките и бизнис мокници? To je работава полиција, обвинителство и суд. Тие мора да се решат од тоа. Ако тие не сакат и ако трчат да го прашат председател на влада или министар на правосуđe, како ќе пресудат, тогаш тие не чинат. А ние то видиме. Адвокатура е највеќе контролор на тоа се. Затоа што ние видиме. Може ли адвокатите да се амнестираат во овој случај за помалку лошата диоптрија во правосудството? Абе види, адвокатура тој мора да заработа своји пари. И vrlo често им одговара таква работа. Дека ако некој е милjenik на државата, полесно ќе победи. И то му одговара на адвокат. Али адвокатура, кога гледа така нешто, мора да реагира. Кај нас, нашата адвокатска комора, ево тренутно чисти своји редови. Управо зато. Да знаеме тие кои се такви, кои ја брукат професијата наша. Дали се уште српските тајни служби се присутни во Македонија? После оној упад во законодавниот дом, во Македонското собрание, каде беше очигледно присуството на делот. Веројатно и сега. Али тоа е сите тајни. Па еве и беа во Поточани, кај што беше нападнут Вучич и нашата полиција беше таму. Најверојатно да. Ние сме ко швајцарски сир, секој може да влезе како сака. Така да мислам дека да. Не е проблем. Какво е влијанието на разузнавачките служби во креирањето на политиките? Не ве прашам само во Србија, туку еве и во Македонија. Па секаде, исто. Затоа што ти имаш на бази тие извештаи, ти ја креираш политиката. Утврдуваш кои ти се непријатели, кои ти се пријатели. И никогаш тоа во политика не е то трајно. Не е то љубов меѓу мајка и син, например, и така нешто. Него еден ден вака, други ден поинако. Разузнавачки служби се основ за една држава да функционира. Без кајнас, без бие и без специјални служби и војник кои имамо, ние не ќе можеме да обстанеме. Затоа што ние имаме жариште, имамо Косово, имамо во Босна Република Српска, со Црна Гора не најавни односи. Али не е мрж, не е омразба. Каде води оваа состојба на постојани, отворени и недозатворени прашања во регионот? Македонско-бугарското прашање. Црковниот спор меѓу Скопје и Белград. Не знам што сакат бугарите. Све направи заем што можеш да направи. Дури и работи кои јас не можам да схватам да се рече некој окупатор, а да не се рече дека бугарите извршија толку злочини и према властите и према македонците. Има и дури песми има за децата кои се испотепа. И сега ние, ајде и прихвативме да биде некој окупатор, да не речи дека се бугари. И не знам што сакат бојки.
Da nestani Makedonija kao ime? Ne može. To je baš bi bilo mnogo. I ja koliko da su za mir, za dorazbiranje među Bugarija i Makedonija, ali što da rečem ja neka su Bugari? Властите би ме убиле во сред Белград. Рековте, ќе работам додека ме држат нозете на некој начин. И мозок. Секој ден сте во канцеларија? Не, па секој ден да дојдем да се напијам кафе, и ако имам некои савете там. Отим што ме прашат и овие, и да ги поучам, да своето искуство пренесам на помладите. А иначе и во црква, и во СПС, u sekoj slučaj socijalistička partija. U sekoj slučaj imam den mnogo nabijen. To me drži. Često dođete i vo Makedonija? Da ima avion Beograd-Ohrid. Ja bi bio sekoj drugi vikend bi bio tamo. Pošto možem da platam avionska karta, ne bi problem. На крајот разговорот ќе го завршам со една ваша мислене одамнешна, кај што велите ќе работам додека сум жив. Иначе како? Инаку воспротивно нема живот за мене. Па нема. Ја да седам да гледам во една тачка или во телевизија и да седам со жената и да се карам по цел ден. Не можем. То не е како да речем, не е моје бич. Не сум тако. А морам нешто да седам, да вртам, да зборувам негде, да покушам да направам нешто и така. Иначе глупости. Не можам да сватам луѓе кои ќе дојдат во пензија и ќе испружат оце и раце. Тоа е зато ти ви реков, чекаоница смрти. И ќе добиеш пензија и чекаш да умреш. Па не може така. 65 години, па не е за умирање. Јас се пензионирав 2015, мисли, че ни така, добре. А има и порано. И затоа што реков тогаш, ќе се повлечам од судот. Не одам на суđења, а не одам на суđења зашто се млади луѓе, ко вие и он. И што јас ќе дојдам да се препирам, да се расправам со тебе, а ти пун поштовање затоа што сум име. И затоа што имав углед во адвокатура, никогаш, ни еден скандал со мене не беше, затоа што и не сум таков човек. И сега јас да гледам да се препирам со некој обвинител, кој може син да ми биде или внук. Глупо е, бре. Ти треба да седиш со своја генерација. А која ќе помени, време и ти. Има и други работи да се работи. Не мора да само во суд. Господе Фило, ви благодарам за гостопримството. Хвала лепо, све најубаво. Еве, ова е спомен за Белград.